Иако не ги поканиле, сепак ја подпишале декларацијата за фер и демократски избори, оти и нивна заложба е тоа. Врз основа на острата реакција на подем за недоставување на покана од страна на во однос на подпишувањето на кодексот за фер и демократски избори, значи од страна на Националниот демократски институт, веднаш после нашата одржана пресконференција, значи добивме нивна реакција со големо извинување за направениот пропуст. Сега чекаат извинување од претседателот на Македонија Ѓорги Иванов. И понатаму остро реагирам кај претседателот на Републиката, кој до ден денес однесувањето спрема младината на подем нема никаква реакција. Значи, однесувањето во однос на неповикувањето и непримањето за приемот кај претседателот. Јанкуловски вели дека е среќен што неколку нивни проекти веќе се прекопирани во програмите на другите политички партии. Истата ја подготвивме пред скоро сите политички партии да го направат тоа, а сега слушаме и гледаме, а тоа морам да признам, за разлика од некои други политички партии, ме радува, дека голем дел од нашите проекти ги имаат ставено и во нивните изборни програми. Тоа секако, значи, е подобра гаранција за граѓаните дека овие проекти наши, кои ги запознавме уште на почетокот на составувањето на програмата, за граѓаните ќе ветуваат добра иднина. Она што ги прави различни од другите е што не увезуваат кандидати од една во друга изборна единица. Единствено, подем нуди носители и кандидати со место на живеење од своите родни градови, истовремено и со место на работење. Граѓаните знаат кој колку ги лажел во изминатиот период и кој колку допринесувал за доброто на граѓаните во општината, односно во изборната единица. Кампањата во Петката ја почнуваат од селата во Подпелистерието.